Таравари веќе не го диагностицира Ахмети. Ако во минатото неврологот и градоначалник на Гостивар сметаше дека лидерот на интегративците има вистински здравствени проблеми, сега тој ја смени риториката. Вели Ахмети не бил негов пациент, па не можел да коментира. Не политик деѓони. Во политиката од време на време се критикуваме еден со друг, кажуваме по некој збор, што може да биде навредлив. Јас не гледам овде некаков навредлив збор за Ахмети. Имав кажано дека од далечина се гледаот и не е добар со здравјето, но тој не е мој пациент, треба да кажат лекарите. Ако направи контрола и ако има проблем, ако нема, тогаш немам што да кажам. За Таравари ова е ново размислување. Тој досега сметаше дека Ахмети има вистински здравствени проблеми и му посакуваше што поскоро да се пензионира. По вчерашната средба со Ковачевски, Таравари вели дека шансите за влезна алијанса во владата се големи. Според него треба да се даде шанса за евентуално да се направи парламентарно мнозинство од 80 пратеници. Тој истакна дека овие денови ќе се допрецизира нивната стратегија, а понатаму ќе се разговара и за кадровски прашања. За потенцијалниот влез на алијанса во владата, лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски смета дека на владината коалиција преостануваат најмногу десетина месеци и му е нејасно тие кои сакаат да влезат во влада што очекуваат дека ќе постигнат за толку кратко време. Со оваа нова коалиција ја повеќе поистоветувам со естрада, би рекол, политичка, во која што овие политичари кои што влегуваат во оваа естранна владина коалиција имаат само исклучително една цел, а тоа е да задоволат неколкумина околу себе, да наместат уште неколку тендери за да можат да го плячкаат народот. Таму нема капацитет за реформа, затоа што јас такво нешто не видов изминативе 5,5 години откако СДСМ е влада. Инаку најновите пресметки покажуваат дека влезот на алијанса ќе значи оти албанците ќе имаат 3 министерства повеќе од македонците, а дел од нив и во клучни ресори. Во рацете на ДУИ веќе се финансии, економија и надворешни работи, а новиот владин партнер се очекува да седне во раководното столче на Министерството за здравство.